зашто повикува на човечки правдини, тогаш тие се на заменување, а вие сте на доаѓање. Да живее Македонија! Да се бориме за демократијата! Иако се целосно делегитимирани со она што го правеа, нема поефикасно и поедноставно делегитимирање од изборното. На кутиите се добива битката. Гаранцијата за фер и демократски избори ќе биде поголема ако вие во олкав број каков што сте денеска овде, како река, како вардар, излезете и гласате. Гласате за оние, гласајте за оние кои носат промени. Не заради мене. Јас сум реализирана жена. Не заради мене. Јас сум постигнала се во мојата професија, ама мислам дека ако се нафатив за овој предизвик, тоа е заради Македонија. Не смееме да им оставиме простор за повторни византиски парламентарни игри, зошто ако нема цензус од 40%, ќе си го сменат уставот. За нив постапката не е ништо тешко, не ја почитуваат. И ќе си решат председателот да се бира во собранието. Мора да ставиме крај на оваа состојба. Затоа треба да се излезе на 21. септември. Јас само ќе се обидам да бидам вашиот глас, вашиот ум, вашиот став, вашата порака. Постојано ќе докажувам дека сум со вас, дека не можам без вас, дека произлегувам од вас и дека се ќе сторам за македонците, за албанците, за ромите, за египтјаните, зошто сите вие сте мои граѓани. Велеше, не распишувал предвремени избори затоа што ќе не прекршал. Е, па еве види, дали ќе не прекршеш или ќе бидеш прекршен најпрви на 21. април, а потоа и на 5. мај. Се разбира, крајот ќе дојде на предвремените парламентарни избори. Господине Заев!